Во моменталната ситуација во која се наоѓа земјава со недоволна прецизност во членот 90 од Уставот и кога лидерот на СДСМ се уште нема докажано преку формален договор со пратеници дека може да обезбеди парламентарно мнозинство, единственото решение се нови избори. Смета професорот по уставно право на Универзитетот во Валенсија Карлос Флорес Хуберијас. Во изјава за Дневник, универзитетскиот професор вели дека топката во моментот е во рацете на Зоран Заев, но смета дека тој не може да го добија мандатот ако не понуди формален договор, во кој ќе биде очигледно дека мнозинството пратеници се обезбедени. За мене е очигледно дека без јасна, недвосмислена и совршено формализирана рамка, договор за коалиција, туку само едноставна подготвеност да се разговара, која значи сомнеш во доволното мнозинство во собранието, барањето на мандатот од председателот нема никаква уставна основа. Член 90, кој молчи за некои клучни аспекти на процесот, сепак е доволно јасен, дека за да се добие мандатот, кандидатот мора да има мнозинство во собранието. Зоран Заев досега го нема. Дали ќе го има во следните часови или денови? Дали некој друг има таква шанса? Ако одговорот е не, нови избори се единствениот излез. Вели Флорес Хуберијас во изјава за Дневник. Досегашната пракса државата да биде водена од мнозинска македонско-албанска влада, според него обезбедила стабилност на Македонија, но и задоволителен степен на обштествена и политичка интеграција во последниот квартал од векот. Но велиот и сегашната ситуација во која има радикални барања на некои албанско-македонски групи, кои се неприфатливи за поголемиот дел од земјава, е сосема спротивна. Очигледно е дека сегашната клима на конфронтација меѓу овие две партии со радикалноста на некои од барањата на албанско-македонски групи јасно неприфатливи за поголемиот дел од земјата и делегитимизирани уште од првиот момент кога се појавија диктирани од Тирана во комбинација со парламентарна поделеност буквално на две, неверојатно ги комплицира работите. Нагласува универзитетскиот професор. Хуберијас посочува дека членот 90 од Уставот е многу непрецизен, посебно во делот кој вели дека партијата, односно партиите што имаат мнозинство во собранието, појаснувајќи дека доделувањето на мандатот за формирање влада на лидерот на ВМРО-ДПМН е Никола Груевски, се темелел на тезата дека е доволно да се има просто мнозинство за да се добие мандатот од председателот. Во Уставот на Република Македонија, како што нагласува тој, недостига прецизна одредба што се случува кога предложениот кандидат нема да успее да формира влада, односно колку време председателот треба да чека за да констатира дека е невозможно да се формира влада, што според шпанскиот експерт по уставно право, оневозможува да се утврди која опција следува во таква ситуација. За разлика од македонскиот, во шпанскиот устав е јасно утврдено дека во вакви околности шефот на државата може да им го довери мандатот на другите избрани кандидати што ги нудат потребните гаранции, или дури и на истиот кандидат, ако околностите што довеле до негов неуспех првично се промениле, а доколку ни тие не успеат да формираат влада, шпанскиот парламент по автоматизам се распушта во рок од 2 месеци по првото гласање.